Црвен крст во акција промоција на хумани вредности е проект кој со години континуирано се имплементира во нашата земја од страна на општинските организации на Црвен крст. Главна цел на проектот е вклучување на младите со различна етничка припадност во заеднички проекти за изградба на взаемно разбирање, толеранција и култура на дијалог како основен предуслов за создавање на интеркултурно општество и промовирање на активно знаење и активен однос кон животот преку принципите и вредностите на Црвениот крст. Првата работилница од ПХВ проектот се одржа денеска во Основното училиште Раде Кратовче. Црвен крст во акција промоција на хумани вредности или ЦКА ПХВ е проект кој со години се имплементира во нашата земја од страна на општинските организации на Црвениот крст. ЦКА ПХВ циклусот го следи училишниот циклус и се состои од три еднодневни обуки. За време на тие обуки младинците добиваат, младинци од секоја општинска организација на Црвениот крст, по 30 младинци или вкупно 1200 младинци на ниво на целата територија, добиваат обуки за дисеминација, да ги препознаат потребите на заедницата и како да изработат мали проекти. Денеска, на ден 29.1.2019 година, во просториите на Основното училиште Раде Кратовче присуствуваат младинци од шесте школи во Кочани, односно четирите основни и двете средни училишта, кои ќе присуствуваат на првата обука. После оваа обука, младите волонтери се подготвени да ги стават своите новостекнати знаења во пракса. Поддржани од нивните дисеминатори, тие почнуваат да ги реализираат своите мали проекти, во просек по 10 проекти по циклус, за помош на локалните заедници во кои живеат.